Во ресторанот Сино денеска во Кавадарци се одржува дегустација. Дојдовме овде со нашите камери да забележиме што се случува овде, Бади, денеска. Добар ден. Благодариме на што се озвавте на поканата. Денес е светскиот ден на младото вино или познат како Божоле Нуво. Се празнува од 1937 година и во чест на младите вина секој трет четврток во месец ноември се отвараат првите бочви, се дегустираат и се наздравува за успешна берба и за успешна година. Чие вино денеска можеме да пробаме? Овде моментално имаме организација на тиквешки семејни винари во соработка со Сдруженијето на енолози на Македонија, за кој претходно беше надпреварот за најдобро младо вино и младо вино на ниво на Македонија, значи надпревар национален карактер. Гледам дека имате и човек од владата денеска овде. Да, имаме представници од Министерството за земјоделие, бидејќи самиот настан го карактеризира Кавадарци. Виното е белек на Кавадарци, грозјето, лозјата се белек на нашето тиквешке и затоа да наздравиме, имаме добри гости денес. Вашето здружение на семејни винари ми се чини дека треба доправа да гази вака храбро, успешно. Кои винари ги обединувате? Колку винари се кајат членови? Самото основање на здружението Тиквешки семејни винари имаше една цел. Тоа е измените на законот за домашно производство на вино, семејни винари. Моментално се изгласа законот за семејно производство, така да натаму нашите врати за производство на домашни вина, за продажба на домашни вина се отворени. Моментално членуваат 25 членови во нашето здружение, али омаслувањето допрва почнува. Ќе почне со едукација, што значи самиот закон, што дозволува домашно производство, кои се придобивките од домашно винарење и самиот бенефит и на домашниот лозар и на државата. Со нашето работење на домашни винари се зголемува и квалитетот на самото вино. Значи, квалитетот е во домашното винарење, квалитетот е секогаш над квантитетот. Така да во домашните вина може да пробате многу покарактерни вина, комплексни вина, додека самата држава бенефитот е што добива само вработување и природна регулација на пазарот на грозје. Сепак се знаеме што е добро. Имаме ли квалитетни винари? Енолози да ви речем. Оваа година, да бидеме објективни, сепак тоа треба да биде став на Сдруженијето на енолозите на Македонија. Секоја година се подобри вина, подобро школување, едукацијата расти, самите луѓе, самите домашни производители учат, се едуцираат, читаме, комуницираме меѓу себе, разменуваме искуство се за да го направиме најдоброто вино. Се продава ли вашето вино на пазарот? Моментално се уште немаме продажба, бидејќи се уште самиот закон не дозволува, самиот закон не дозволува продажба. Али во домашни услови се дегустира, се пие, се ужива од добро вино. Зошто да не направи државата и вашите вина да се најдат на некоја трпеза? Со моменталниот закон што беше изгласен пред 7 дена, Министерството за земјоделие е во тек на измени на законот, тоест веќе законот е измени на правилникот и подзаконските акти, со кои што ќе не биде дозволено продажба во хорека системот, ресторани, кафани, кафетерии. Да. Добро. Тоа е одлично. Најпред македонскиот пазар, дали може ли надвор да продавате? Самиот закон дозволува продажба, а бидејќи се работи за винари од помал обем, 5000 и 10.000 литри, тоа вино во глобалот ќе испива домашните, во домашните пазари. Почесто да се дружиме вака е убаво. Точно. Образот, да кажеме, семејните винари во сите вински региони во светот се белегот на еден регион, да кажеме. Винарите што извезуваат, големите индустријски винари што ги имаме во Кавадарци, тие се амбасадори на Македонија низ светот, значи тие извезуваат, го промовираат виното во Македонија. Сдруженијето Вина на Македонија исто се грижи за презентација низ светот, додека самите семејни винари се белегот на туризмот. Туристите кои што идат во Кавадарци, во Тишијата да примаат, тие обично идат во малите винари и сакаат да пробат нешто не секојдневно, нешто што не може да се купи, и тоа е еден круг на обострана соработка што треба ние доправа да развиваме и што е на многу добар пат. Можам да кажам дека твоите вина имаат популарност последниве неколку години. Бади важи за добар винари, но од каде го научи занаетот? Од каде оваа љубов за виното? Ние сме сепак кавадарчани. Љубовта за виното и грозјето ни е пренесена од дедовците, од прадедовците. Конкретно кај мене беше голема љубов кон виното. Зафлегов во тие аматерски води, можам да кажам, бидејќи сум економист. Сомелиерските води, презентациите на вино. Конкретно работата ми е органски вина, работам висококомплексни вина, Каберне Совиньон, Совиньон Блан, исто бисерата, тоа е добро куве,
винјаци и органски маџун оваа година. 4-5 производи. Точно, точно. Полека шириме палетата. Добро, посакувам многу успехи, те поддржувам. Благодариме и уште многу години да не остане овој ден. Беше. Се најдобро. Винарија Јаковлевски, добар ден. Добар ден, Со кого разговараме? со Горан Јаковлевски. Горан, многу си популарен меѓу овие наши винари овде. Правиш добро вино, ова е розе овде. Да, тоа е розе станушина. Станушина автохтона македонска сорта, која што еве и даваме белек, поготово ние малите винари кои што ги имаме тие насади. И даваме белек и сакаме да како автохтона македонска сорта да стане што поактуелна и да гледам дека има интерес за неа и луѓето како домашните винолюбители, така и странците да им понудиме и да има со што да се гордееме, пошто како сорта е доста интересна. Освен овде, на оваа дегустација, каде можеме да ја купиме или да ја пробаме вашата сорта? Може да се најде кај домашните винопроизводители. Има неколку во Сдружението на тиквешки семејни винари кои што оваа сорта ја негуваме и произведуваме вино од оваа сорта на грозде. Сега сакам да те провоцирам со ова прашање, сакам да те провоцирам. Со законот досега не можевте да продавате вино никако. Сега нешто се случува во Министерството за земјоделие и за економија. Какво е тоа придржување или нови позитивни законски норми што се донесуваат или во тек да донесуваат? Законот за вино, односно измените на законот за вино во делот на малите семејни винари е донесен. Тука сега има разграничување, се направија разграничување, значи малите винари до 50.000 литра, средни винари до 100.000 литра, тоа е правни субјекти, и големите индустријски винари кои што и сега постојат. Значи разграничувањето е во делот на производството, на количина, меѓутоа и како физичко лице сега законот дозволува да се појави регистриран производител на физичко лице на вино, на пазарот. Останало уште да се допрецизираат подзаконските акти, значи точно да се знае под кои услови можеме да се регистрираме како производители на вино и легално тоа вино да го понудиме на пазарот, во рестораните и продажбата од дома, односно од прак. Јаковлевски, колку вино годишно може да произведе? Произведуваме лично, јас капацитетот е некаде околу 10.000 литра, околу 5-6.000 литра годишно вино произведуваме. Да, произведуваме, меѓутоа со новиот закон до 50.000 литра е дозволено физичко лице да може да произведува. Колку години се бавите со оваа професија, дали е наследна од семејството или ние? Да, наследно е од дедо ми, уште имаме традиција на производство на вино и на ракија. Јас поинтензивно произведувам вино еве 10 години веќе. И истото го продавам од дома, од прак. Треба ли често да имаме вакви манифестации кои треба да ги посетиме на вино? Сега на младото вино, меѓутоа малку ме знаат луѓето во Македонија дека правите вино. Тиквешијата е многу познат регион. За жал ни треба многу поголема афирмација, поготово на малите винари кои што не има, многу не има, меѓутоа сите тие треба да испаднеме од дома и да се афирмираме и сега може да се ги дава законот да станеме легални. Дали државата не прати? Да, државата има слух, сега за сега сме значи доста задоволни од тој поглед. Исто многу треба да се работи на развојот на винскиот туризам, тука да воспоставиме исто релации и општините, гледам дека и градоначалникот сериозно заинтересиран, не прати и да почнеме да се движиме позитивно, да ги носиме луѓето во кавадаци во нашите домови, во нашите вински подруми и да едноставно тоа да не биде и занимање на сите, на некој дополнително, на некој главно занимање и да имаме еден финански бенефит сите од сето ова. Благодарам.
квалитетот на виното. Оваа година веќе сме на едно доста високо ниво, не само во делот на бројот на мостри, исто така и во квалитетот на виното. Оваа година се надевам дека успешно на сите им е почната и се надевам од година ќе дојдеме со продадено вино, со испиено вино и со нови мостри од наредната берба. И на платено. Го гледате виното произведено во винаријата Фуџи. Добар ден. Добар ден. Со кого разговараме? Јас сум доктор Весна Чемерска-Попова. Весна Чемерска-Попова и произведува и добро вино, освен што прави и зави. Малку ве знаете ли, од скоро Фуџи под овој бренд произведува и добро вино. Така? Да. Јас заедно со мојот сопруг Гоце Попов, минатата година под брендот на Фуџи или Фуџи Wine, почнавме да произведуваме современо вино, квалитетно вино, но во домашни услови. Што ќе каже дека традицијата кавадаречка ја продолжуваме на еден убав начин, се заради љубовта кон виното, заради желбата за добра голтка вино. Сега, минатата година, само една мала корекција, минатата година ние ја почнавме ова семена винарија како Фуџи, но ова година доби едно мало ребрендирање, односно сега сме вински подрум Попови. Значи, винскиот подрум Попови, не под брендот Фуџи, вински подрум Попови произведува вино. Колку врсти на вино правиш? Ова година имаме 3800 шишиња вино од 4 сорти. Тоа е Вранец и Каберне, тоа се од црвените вина, и од белите популарната темјаника и Шардоне. Пред да почнеме да разговараме, рековте, не е така едноставно да се прави вино. Треба малку внимание. Да. За да се направи добро вино, прво треба да се сака, односно треба да се гаи една посебна љубов према пиењето на вино, према самото вино како продукт, како производ, како храна или како лек. Нели одамна се вели дека виното е дар од боговите. Сега во практичен смисол, тоа значи дека од моментот на берење на грозје, многу е важно да се одбере правилно од кое грозје ќе почне да се произведува виното. Значи, правилен избор на грозје е многу важно. Бидејќи ние сме убав и сончев предел, односно во Македонија, колку што знаеме, има 245 сончеви денови, тоа значи дека има одлични услови за да се произведе добро грозје. Каде вие набувате суровината? За различните сорти. Познати винари, лозари или пак? Од лозарите во околината на Тиквеш, да. Каде ви е сместена во Кавадарци винаријата? Винаријата е сместена на улица Сремски фронт 18, веднаш до нашата семејна куќа, каде што ова година направивме така еден убав амбиент и за работа, и за дегустација, и за понатамошно производство на вино. Со новиот закон за вино или измените во законот за вино, сега вие можете како винарија да продавате вино во локали, во ресторани така натаму. Дали ова поволно, дали државата ве прати сосем во ред или пак не? Ние како мала семена винарија, вклучително и како членови на Сдруженијето на семени винари во Кавадарци, силно го поздравуваме донесувањето на новиот закон за семени винари, со кој што всушност им се дава можност на малите производители да можат своите производи да ги понудат и во рестораните и да можат да ги продаваат на легален начин. Со тоа и државата ќе врши контрола на квалитетот на тие производи, а и ќе се зголеми понудата, нели, на овој регион ќе се зголеми понудата. Впрочем, еве и денешниот настан е токму за таа работа. Отприлика, сега ги прашав енолозите, отприлика 100 вина има изложени од домашни винари, и не само изложени, него вина и кои што учествуваат на самиот надпревар. Која оценувате оваа година како година на виното, дали беше квалитетна, лоша година и така? Тоа веројатно енолозите или поголемите винарски визби поточно би можеле да кажат, но оваа година ние како мала семена винарија со мојот сопруг сме многу задоволни од тоа што го постигнавме. Докторе, Ви благодарам и вам, се надевам ќе пробате од нашите вина.
Македонија е формиран од 2014 година од 7 енолози од цела Македонија. Тоа се во главно енолози кои што работат во винариите. Денеска Сдруженијето брои 28 членови. Ова е шеста манифестација поред во чест на денот на младо вино и е во голема поддршка со земјоделскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Сега, кога сум принуден да се разделам од тебе, кога немам збор, ја сваќам истинската смисла на тие зборови. Но мислата за тебе, болката во душата е жива. Само подсетува дека тоа стоја. Да не се познава вкусот на виното е исто како да не ги гледаме боите. Животот треба да се гледа и од таа страна. Со кого имаме чест да разговараме? Калачи Пристот, Богданци. Богданци. Да. Богданци, како и Тиквешијата е винарски крај. Овде на оваа дегустација со што ни се представувате? Со повеќе врсти на вино. Може би да ги видиме, да ги покажеш? Има вранец. Добро. Со Хамбург. Има чиз вранец. Добро. Има бело. Опа. Италијански мускат. Има нешто различно и не секојдневно. Вранец со калинка. Многу сте актуелен на овој шанк овде. Значи ли тоа дека вашите вина се вкусни од овие што пробуваат? Слободно може да пробат сите. Колку години се занимавате со Едно 10 години. семејна традиција или Не, јас се створам традицијата. сами? Да, сами. Колку години имате? 38. Имате ваш Но насок, ваше лозија? да, Од моје. овие сорти што ги Да, спомнувате? да. Како се решите да се посветите на овој бизнис? Хоби. Навистина? Да, се уште е хоби. Сега со законот и станува бизнис, Да, мислам може да да, продавате да, во да, кафеани, да. во јавни локали. Да. Се чув малку со луѓето од министерството, те ве поддржуваат, дали се задоволни, колку издржавата води сметка за вас? Па задоволни. Релативна работа, али? За разлика од како што беше, сега е многу по-релаксирано и полесно може да го продадеме тоа што го произведуваме. Малите семејни винари досега беа непознати или сакаш да купиш вино, одиш кај одреден човек што произведува добро вино и купуваш. Сега малку се легализирате, се етикетирате и станувате познати на пазарот. Што ви фали сега? Што ви Ништо. Моментално само работа и маркетинг за продажба. Аха, маркетингот за продажба е една од најважните работи. Кажи ми, како е во Богданци со ова работа? Па јас во Богданци помалку продавам, во Гевгели имам тобако и таму на лице место се продава. Дали ма вашето вино во Кавада се може се види? Моментално не, да, тешко. Што би одбрали од вашите вина да пиете сега заедно со мене? Кое вино би го одбрали сега за добар ручек? За добар ручек? Чист вранец. Вранец, да, вранец. Сепак Ова вранец. со калинка што би го рековте. Тоа е за десерт. Што Повеќе е тоа нешто ново? ново и различно, фузија на сокот вранец и сокот калинка. Наистина? Да. Добро. Што пијат повеќе во Македонија младите? Пиво или вино? Ова индивидуално е тоа не може да се одреди. Вие би рекли да пијат пиво, вино. Зошто да пијат вино? Заради тоа што е пред се здраво и природно. Виното е прогласено за храна. Од кога? Мислам, неофицијално, инаку треба да биде Да, прогласено за храна. храна, Тоа да, само да, има да. медицински својства на добро. Дали вие како млад човек би препорачале младите во Македонија да консумираат? Да, само одговорно. Значи Македонија е Да, има квалитетни вина, доста квалитетни вина и само одговорно пиење. денеска е светски ден на младо вино. Направите ли вие младо вино годинава? Да, ова се што ви е презентирано се Колку е има старо? 40-50 дена. Дали заликите ги трошите брзо? Од другото вино? Од другото нема. Нема. Ете, почитувани, гледате како се продава добро виното. Ја очекуваме во Кавадарци и под кој бренд да го бараме вашето име? Винска визија. Винска визија. Ете, мислам дека запаметите винска визија и ова убаво пријатно лице. Консумирајте го и мислам дека ќе бидете задоволни.
представник на туристичкото информативно бюро во општина Кавадарци. Крсто, добар ден. Добар ден. Пријатно е да се присуства овде и вие денеска сте на ова убава дегустација на Светскиот ден на младо вино. Да. Кавадарци полека, но сигурно го фаќа тој чекор на придружба кон останатите вински региони во светот за промоција и на младо вино, тоест првите ароматични вкусови или првото вино кое што е берба 2019 година, што на светско ниво се одржува традиционално, а е првото оценување на тоа каква е годината и каква е бербата за тековната година. Според ваше сознание, каква е бербата, каков квалитет на вино имаме оваа година? Кавадарци е регион и Теквешијата се регион кој што, народски кажувам, благодарение на Бога, има се за производство на квалитетно грозје и производство на квалитетно вино. Годината секогаш е различна од една од друга. Ова година беше сушна, за жал, од другите, но се испоставува дека тоа што го дарил Бог е повеќе од доволно за производство на квалитетно вино оваа година. Дава ли општина Кавадарци поддршка на лозарите, на винарите посебно? Колку ги поддржува во нивните напори да се афирмираат? Туристичкото информативно бюро е основано со цел да биде продолжена рака на локалната самоуправа во делот на туризмот и како компаративна предност на регионот во делот на винарството. Идејата е да се промовира секоја куќа, секоја помала винарија, во делот на производството, традиционалното производство на вино и ракија. Не можеме да не го кажеме како факт дека компаративниот дел на регионот е винарство. Тренд во светот и сега е делот на производство на вино од мали семејни винари и тренд во светот е промоција на алтернативниот туризам, каде што луѓето повеќе сакаат да го вкусат регионот од сите аспекти. Магнетот е виното, покрај компаративните предности на регионот, планината Кожув, Тиквешкото езеро, но во склоп на тоа е комбинација со виното. Општината дава голем акцент на поддршка на малите семејни винари со цел да се промовира она што кај нас е традиција и што светот сака да го види. Секогаш малите семејни винари биле доминантни, сега со новиот закон за вино, нивната доминација ќе буквално ќе исплива на површина. Со измените на законот за вино, на малите винари им се дава малку повеќе шанса за пласман на нивното вино. Апсолутно. Тие се во тек, законот е донесен пред некое време, но на малите семејни винари им се овозможува своето вино да го пласираат на слободниот пазар како физички лица, а преку тоа да го развијат туризмот, тоест винскиот туризам или формата на дегустација во нивните семејни домови или местата каде што тие одредиле да ја имаат својата винарија. Локалната самоуправа апсолутно стои за тој дел и целта е да од Кавадарци направиме бренд како центар на виногорието во Македонија. Да, но со предзнак на фамилиарното производство на вино и со предзнак на разбирање на традицијата и културата на регионот преку производството на вино и производи од грозје, како што е маџунот, сладкото, ракијата и ред други, и со тоа да се брендираме надвор како препознатливост за да привлечеме што повеќе луѓе како од Европа, така и од светот да не запознаат нас, а преку тоа да ја запознаат и културата и традицијата на регионот. Интересно да се разговара со човек од Источна Македонија на дегустација на Светски ден на младо вино во Кавадарци. Добар ден. Така, добар ден. Како се викате? Венцо Војнов од Виница. Влади ве пофали дека сте професор и... Не, по професија сум доктор по медицина. Добро. Да. А што барате во винскиот бизнис, да не речем? Имам многу пријатели кои што сушност се бават со оваа професија
И така, покрај пријателите, и јас почнав да правам вино. Ова семејна традиција или вие почнете од вас? Па е семејна традиција. Малку е познато дека Виница името го добила по виното. Значи. Разкажете ни повеќе за тоа? Па во постаро време, значи, во Виница повише можело да се најде вино во куќите него вода, значи. И дел од луѓето кога граделе куќи, правеле куќи со вино, значи. Калта ја мешале со вино и така правеле куќи, значи. Од всушност оваа приказна потекнува името на градот Виница, значи. Би било убаво да не посетите некогаш да разговараме таму. Ова е голема работа за кавадарчани, не знаат, те се многу информирани за Виница, значи Виница и вино. Да. Се пие многу вино во Виница? Па во последно време се повеќе се пие вино, значи. Во Виница и ние имаме една манифестација, тоа е на 14 февруари на Свети Трибун. Значи исто правиме Лозарово-Воштарска вечер и правиме надпревар на вина, кои што можат да бидат и од Виница, но и од пошироко. Значи може слободно да дојдат и кавадарчани да учествуваат кај нас. Со измените на законот за вино имате сега шанса како семејна винарија да продавате вино. Како го оценувате ова поддржување или поддршка на државата на семејните винари? Па сметам дека е позитивен чекор кон луѓето, физички лица кои што сакаат, а не се во можност да отворат од поголема винарија, да отворат семејна винарија. Еден податок кој што често го спомнуваме во нашите кругови, луѓето кои што сушност правиме така домашно вино. Значи Словенија земја иста на Македонија по површина и жителство има околу 30.000 винарии, а додека Македонија има 80 на винарија. Така да овој чекор се надевам дека ќе допринесе да се развијат доста домашни семејни винарии во нашава земја. Има ли кој да го продолжи вашиот занает? Вие сте млад човек, меѓутоа вашите деца или вашите роднини се Па моите деца се мали уште, но уште како мали сега ми помагаат во правењето на виното, значи. Каде вие го учевте занаетот за правење на вино или енологијата? Значи, мојот татко, значи имаше на времето помалку декари лозија, значи, и правеше домашно вино, значи. Сум гледал како го прави, а сега нормално читам многу за виното, се дружам со луѓе што знаат многу околу виното и на тој начин всушност и учам. Дали виното е храна, вие сте медицинско лице? Да, виното е храна. Виното во Европа се третира како храна, значи. И велат виното може да биде храна, лек и отров, се зависи од количината која ќе се внесе. Така е, доктор, хвала многу. Бил благодарам. Јас сум Ристо Мијов од Гегелија. Ристо, покажуваат на вас да направам разговор со вас. Зошто? Лозар сте, винар сте? Да, еве веќе учествувам јас 6 години овдека во Кавадарци на младо вино и сум добитни на повеќе награди. Дојден сум овдека затоа што гроздето го купувам од Кавадарци исклучително. Така што за сега... И правите вино од нашето вино? Така, од вашето грозде правиме вино, така. Која е вашата винарија? Ние произведуваме вино, си правиме вино за манастирите. Затоа што сакаме да направиме една традиција. Знаеме дека виното најпретежно потекнува, го прават монаси и свештениците. И таа традиција сакаме да се продолжи и во секој манастир да се има свое домашно вино. Ова е црно, дали правите само црно или бело правите? Ланската година направи и бело вино, а ова година отидов на розе и на црвено вино. Како го решавате проблемот со продажбата? Сега со новиот закон за вино не продаваме. Не продавате, добро, знам. Сега со новиот закон за вино ќе можете да продавате. Вие само го давате така. Да. Обично се служи за пречисне во црквите, доаѓаат гости за славите и кој ви го подготвува виното?
Имате винар, имате на Јас сум лично тоа. Јас си го правам виното по свој мерек. Така Овде гледам црвено и црвено. Да, црвено, да. Технологијата е иста, е слична. Технологијата на црвените и розе вино е потполно иста, а додека на белото е малку потешка и многу потреба работа на неја. Пијат ли луѓето вино или пиво? Во последно време е повеќе на виното се. Знаеме дека виното е лек, како се рече пред малку докторот, и Египет до 19 век се служил со тие лекарства. Како лек. Да, во Египет само со тоа се лечеле. Додека сега во поновите времена со овие арчине и така натаму. Исто ти благодарам, многу успех во идеја. Ништо, мило ми е што дојдов овде во Кавадарци, градот кој јас посебно го обожавам и затоа не се доваѓам на овие надпревари. Секој добро. Благодарам. Оваа награда, иако е на моје име, ја делам со мојот сопруг Гоце Попов и се надевам дека во иднина, и се надевам дека во иднина ќе ни биде поттик да продолжиме со ваквиот начин на производство на вино. Се надевам се поубави и се поквалитетни. Сите тука присутни љубители на виното ги поканувам да дојдат да ја посетат нашата мини семејна винарија Попови, која ще се наоѓа на улица Сремски фронт 18. Можат да не контактираат и заедно да уживаме во вината на нашата винарија. Благодарам. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда. Цени веќе од 650 денари. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел.